Технолошкиот, економскиот и особено развојот на медицината придонесе човековиот век значително да биде продолжен. Ако во минатиот 20. век 70 на години беа просечен животен век на мажот и жената ни светот, денеска во 21. век веќе за просечна возраст на човекот може да зборуваме некаде околу 80-те години. Токму затоа денеска во Фактор здравје ќе ви дадеме придонес кон она што се нарекува како да доживеете длабока старост преку советите и особено стручноста на денешната гостинка, која е таа, ќе откриете во продолжение. А кога зборуваме за староста како нормален животен тек на секој човек, треба уште еднаш да нагласиме дека без оглед дали припаѓате на повозрасната категорија на луѓе или сте во вашата младост или средни години, она што Фактор здравје и нашите гости, ценети предце кои што тука гостували и ќе гостуваат, го назначуваат, е употребата на антиоксидансите како додаток во исхраната, кои што ги убиваат слободните радикали и на тој начин ви овозможуваат подолг животен век. Она што ние ви го препорачуваме, веќе знаете, докажаниот пријател и поддржувач на Фактор здравје Г132 Plus Natural, кој што е единствена јапонска природна формула, достапна во сите аптеки низ Република Македонија по цена од 1100 денари, колку што чини една 15-дневна терапија. Веќе Г132 Plus Natural е достапен во блистер и токму секој ден покрај вашата медикаментозна терапија, Г132 Plus Natural можете да го користите и во превентивни цели. Секако и тоа е во контекст на денешната тема, која што уште еднаш ќе ја повторам, а е насловена како да доживеете длабока старост. Gay Kids ви го најавува новиот хит, ова не е шега, ова не е виц. Силен имунитет за здраво детство. Гекит. Имав син 2 предизвикан од вирусот HPV. Информациите што ги добив велеа дека син 2 предизвикува карцином на грло на матка. Докторот како дополнителна терапија ми препорача и антиоксидант Г132 плюс натурал со објаснување дека вирусите во кои што спаѓа и HPV вирусот се уништуваат со антиоксиданси. После 3-месечна терапија на антиоксидансот Г132 плюс натурал, ПАП тесто покажува дека немам повеќе син. Денес се чувствувам здраво, имунитетот ми е во подобра ситуација, а стресот го контролирам. Сето тоа благодарение на Г132 плюс натурал и денес тој е верен придружник во мојот живот. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 плюс натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски 44 на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Како да доживеете длабока старост е темата која што веќе ја споменав, за многумина интригантна, уште повеќе за мене интересна и љубопитен сум да дознам совети како можам да го одложам првенствено јас процесот на старење, ако воопшто тоа може, и она што е клучно прашање, како да ја задржиме и да ја доживееме длабоката старост на квалитетен и пред се достоинствен начин. За сите овие прашања одговор ќе побараме од личноста која што секојдневно работи токму со оваа група на пациенти по возрастна категорија и практично
неговото искуство денеска во Фактор Здравје ќе го сподели или надополни со незиното научно кое што секојдневно го собира. И посакувам срдечно добре дојде денеска во Фактор Здравје на магистер кардиолог Маргарита Ристовска, специјалист по трудова медицина од приватната здравствена установа Весковска Ристовска од Скопје. Добар ден и благодарам што сте со нас. Добар ден, благодарам на поканата. Секогаш ми убаво со вас да соработувам и да доаѓам во вашата куќа. Ви благодарам во име на гледачите и моје пред се име и веднаш бидејќи секогаш кога станува збор за староста, не верувам дека постои човек што сака да го наречат стар, но сепак тоа е физиолошки процес кон кој сите мора да се стремиме и да поминеме во крајна линија и веднаш дали може да ги дефинираме аспектите на староста кои што ја означуваат и конечно има ли долна граница кога таа почнува, дали жените или мажите побрзо стареат. Староста е еден нормален физиолошки процес кај кој што доаѓа до намалување на сите функции на организмот, но процес кој што не испаѓа во групата на патологија, тоа староста е не е болест. Значи тоа да го дефинираме. Да, тоа да го дефинираме. Староста не е болест. Добро. Карактеристиките на староста доаѓа до намалување на сите функции, пред се доаѓа до намалување на работната активност, доаѓа до намалување на работната и физичката активност, доаѓа до намалување на умствените функции, но во староста не доаѓа до намалување на знанието кое што е стекнато во младоста, во староста не се менува, не се заборава. Искуството и знанието од младоста останува и во староста. Значи тоа е позитивниот аспект. Да, тоа е позитивниот аспект. Не дека други нема. Да, да, тоа е позитивниот аспект на старење. Да. Дали има долна граница или од научен ваш аспект, бидејќи знам секојдневно вие се едуцирате, патувате, одите, разменувате искуства со вашите пациенти, со вашите колеги тука и во странство, има ли дефинирано од научен медицински аспект кога почнува староста и дали мажите или жените побрзо стареат? Староста почнува после 65-та година. Допред некоја година се дефинираше дека 60-та година е почетокот на староста, но со тоа што работниот век не се продолжи до 65 години, сега веќе е помирена границата и така почнува од 65-та до 75-та, тоа е рана старост, од 75-та до 85-та тоа е старост и над 85-та тоа е длабока старост. Значи има и таква категоризација. Да, имаме категоризација, имаме еден продолжен животен век. Знаеме дека 21. Споменав јас, да, тоа или резултат на што е? Да. 21-виот век носи белег на тоа дека имаме зголемен намален наталитет, а зголемен прираштај на повозрасната популација. Тоа веројатно се должи во голема мера и на здравствената заштита, подобрата здравствена заштита, поголемата едукација на луѓето за здравјето, поголемата грижа за здравјето. Мада можам да кажам дека баш тој пораст на постарата популација на еден начин представува еден социјален проблем од аспект на тоа што станува спирално зголемувањето на трошковите во социјалниот фонд, во здравствените фондови, во останатите во пензијскиот фонд. Сето тоа придонесува, како што велите, за социјалните аспекти, односно зголемување на тие трошоци, но од друга страна, сигурно е тоа предизвик за секој општество да се справи или да ги згрижи, да даде нега на сите овие лица кои што се во таа категорија. Тоа е голем предизвик за општеството да се грижи за оваа популациона група, кај кој што има специфичен начин на лекување, поинаково отколку лекувањето кај младите, поинаква е рехабилитацијата, превенцијата, така да на сите тие работи мора да работиме, а за старите е типично нивното лекување оди многу поубавно. За нивното лекување обично они боледуваат од незаразни хронични болести и од дегенеративни болести кои што го пратат процесот на старењето. И кај нив е потребна голема помош во лекувањето на постариот човек, во однос на младиот е потребна една помош, потребна е социјална помош. Потребна е помош медицинска, социјална, а потребна е помош и од лицата, од близката и од подалечената околина во можност колку е можно тоа да се помогне. Рековте дека старите лица кои што спаѓаат во ова категорија почесто заболуваат, за жал, и почесто се носители на хронично незаразни болести и дегенеративни за разлика од младата популација. И тука би сакал од ваше лично искуство, бидејќи работите и како семеен лекар, секојдневно работите со оваа група на пациенти, што најчесто како патологија, како болести, иако
иако да речеме уште една староста не е болест, но е карактеристична да. За болест или врзан освен кардиоваскуларните, сигурно диабетес, мелитус. Да, кардиоваскуларните болести на централниот нервен систем, мозочните удари, срцевите удари, тоа се најчестите, затоа што и тука имаме дегенерација, само тука се случува процес на дегенерација на крвните садови, тоа се најчестите болести. Второ се болестите од дигестивниот тракт, пулмоналните болести, присетни се и реуматските во голема мера, затоа што староста следи еден дегенеративен хроничен процес на старење, кој, каде што раскавицата почнува да старе, да го губи својот течен дел и да ствара шилци и да прави проблеми на здравјето на пациентите. Присетни се и малигните заболувања во постарата популациона група во добар процент. Покрај лекувањето кое носи по своја специфика од аспект на лекување во смисла на тоа што кај старите секогаш мораме да дадеме мораме да водиме сметка во лекувањето во смисла на тоа лековите што ги даваме треба да бидат секогаш во помала доза во однос на лековите кај постарите кај младите пациенти да. Мора тоа Зашто мора тоа да биде така дали процесот бидејќи подолго трае побавно може би ги имате резултатите за разлика од младата популација. Не заради резултатите, но затоа што кај постариот човек имаме намалена ресорпција преку цревата, имаме и намалена елиминација на лекот и тие два фактора се ризик кој што некога не смееме да дозволиме да користа ни биде помала од штетата. Затоа секогаш лекот треба да биде во поголема корис во однос на реперкусите и штетниот ефект од лекот што го даваме, од лековите. И уште една карактеристика сигурно на староста е тоа што токму овие лица кои што се во оваа категорија, како што рековте, над 65 годишна возраст, многу често имаат коморбидитети или пропратни заболувања, кои што може би секундарната болест е позначен или подраматична од примарната, што вели вашето искуство. Да. Точно е тоа, кај старите секогаш имаме комбинација на повеќе болести, ретко имаме една болест и тоа во толку ја влошува состојбата на стариот човек. Сигурно и лекарствата кои што ги дозирате или препорачувате треба да имаат свој сооднос или синергија. Да, секогаш мора да се најде некој синергија меѓу лековите и да не се јави некој инкомпатибилија меѓу лековите и секогаш треба да се внимава и за рехабилитацијата кај пациентите, посебно таму немаме многу резултати, некај повозрасната популација. Рехабилитацијата како метод многу не ни донесува резултати. Таа ни помага во некоја мера да може стариот човек колку да биде способен за животот сам да го живее или да го живее во помош со некое друго лице. Превенцијата исто тука не може да се спроведе затоа што превенцијата се врши во младоста. Староста не трпи превенција. Затоа се вели здравјето се чува во младост. Ако се превенирани сите ризици фактори кои што ги условуваат овие дегенеративни процеси како што е тоа атеросклерозата на крвните садови и се спречени сите ризици во смисла на регулирање на крвниот притисок, во смисла на регулирање на нивото на мастите, гликозата или шекерот да се регулира, да се регулира нивото на да се дозира физичката активност, да се води сметка за начинот на исхраната, сите тие работи ќе може да подобрат состојбата и да се намали ризикот од овие болести. Би сакал за момент тука да ги потсетам гледачите, иако ти е сигурен сум, сигурно ги знаат телефонските броеви 609-1924 и 609-1925, двата телефонски броеви кои што ви овозможуваат директен контакт овде со нас во Фактор Здравје. Повелете, јавете се, споделете некој лично искуство или некој свој третман или ритуал кој што ви овозможува како да доживеете длабока старост или како го живеете овој дел од вашиот живот, а сите ваши прашања денеска ќе ги одговори магистар кардиолог Маргарита Ристовска, која што е специјалист по трудова медицина. Во овој дел од разговорот, кога зборуваме за лекувањето и лековите, несомнено јас на почетокот ти го споменав најсилниот антиоксидант кој што го препорачуваме G132 Plus Natural, сигурно и тој како превенција или подкрепа на медикаментозната терапија може и треба да се зема. И го препорачуваме на нашите пациенти. Да, го препорачуваме. Во староста белек еден типичен на староста е тоа што стариот човек многу тешко се соочува со староста. Тој не може да свати, тој може да ја свати староста, но не може да ја прифати. И тој не може да свати дека го поминал поодамна зенитот и дека веќе почнува да тоне во длабоката старост, во која што не може да ги работи сите работи што ги работел порано,
А мада он секогаш не е спремен тоа да го признае пред себе и секогаш сака да дава повеќе од колку што може. И оно што е да. Сигурно карактеристично за лицата кои што да. Веќе почнали ли се во таа фаза од животот, дали побрзо старе умот или телото? Односно духовно или физички, или тоа оди заедно. Да, телото побрзо старе, може духот да остане, ако човек го има, може да. Многу долго да му помогне да остане. Дали да тоа е млад. Подобро е да биде телото старо, а духот млад или обратно? Ова се шегувам. Да. Туку сериозни да. Сигурно се совети и теми за размислување. Секогаш дека, дека духот е поважен, тој ќе му помогне на човекот да обстане во приликите на животот, да се адаптира полесно во средината, во сите тие околности. Оти сигурно покривниот совети кои што ќе ни ги дадете на крајот како начин за да се доживее и да се живее длабоката старост, сигурно и насмевката, позитивното расположение, секако, енергијата што се дава и прима секако, придонесува. Секако тоа многу многу делува кај старите, затоа што болеста која што е белек на старите во обичаено присетна скоро кај секој човек, таа води во тоа се хронични болести. Хроничното лекување кај стариот пациент води, го води пациентот во една состојба на инвалидност. Инвалидноста од своја страна повлекува друга компликација, а човекот во условите на инвалидитет најчесто останува сам. Така да доаѓа еден друг проблем кај старите, осаменоста, што представува голем проблем на денешното живење. На времето во кое што живееме, кога живееме толку динамично, толку брзо, кога младиот свет е многу ангажиран, има долго работно време, време во кое што се изместија многу вредности, животни вредности, време во кое што се атомизира семејството. Сите тие прилики допринесоа да стариот човек се почувствува прилично сам и осамен. Што може да биде причина за нарушување на неговото психичко здравје? Да, во секој случај. Во секој случај. Да, во да. Вториот дел од фактор здравје ќе продолжиме за аспектите за грижата поголема и покрај сите оние карактеристики како да се доживее длабока старост кои што веќе ги почнавме, ќе ги надоврземе или дополниме со уште ваши совети и препораки. Благодарам за почеток, а во продолжение бидете со вашите телефонски апарати доколку сакате директно да учествувате и да бидете секако дел денеска од фактор здравје. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Г-132 плюс натурал ми го смени животот. Еве и зошто. Мокрев често. Особено ноќе станував по неколку пати. Најмногу ме плашеа болките и ургентниот нагон за мокрење. Бев под целосна лекарска контрола. Лекарот предложи терапија и доколку нема подобрување, операција. Но за среќа ми предложи заедно со лековите да го користам Г-132 плюс натурал зелено пакување. Секој утро, пред доручек, земав по една капсула Г и по извесен период почувствував голем напредок. Го решив проблемот со простатата. Болките престана, мокрењето се стабилизира. Сега се чувствувам здраво и редовно го конзумирам Г, зашто знам, Г-132 плюс натурал ми го смени животот. За да го избегнете оксидативниот стрес и да го подигнете имунолошкиот систем, за да се заштитите од преку 100 хронични заболувања и да го спречите напредувањето на слободните радикали кои се главни причинители на тешки заболувања, користете Г-132 плюс една капсула пред доручек и пред вас имате сигурна формула за долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна еходиагностика на срце, ехопрегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 00 00 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница, стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Ерен лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Г-Kids ви го најавува новиот хит, ова не е шега, ова не е виц. Аха, аха,
За здраво детство. Get Kids. Ако од овој момент сте со нас во друштво, подсетување дека Фактор Здравје ви ја нуди темата како да доживеете длабока старост, веќе дадовме неколку совети и препораки како тоа можете да го направите, но останете до крај со нас за да го слушнете финалето или крајот на овој разговор, кога ќе биде се сублимирано и накратко повторено она што како препорака треба да го знаете. Сето ова денеска ви го нуди магистер кардиолог Маргарита Ристовска, специјалист по трудова медицина, а која што исто така ви е достапна на еден од двата понудени телефонски броеви 6091925 и 6091924. Рековме дека старењето е процес кој што не е болест, уште еднаш да кажеме да, не е болест, да. Но кога зборуваме за староста, мислите ли дека старите лица со оглед на организираноста или неорганизираноста на фамилијата или немањето фамилија треба да живеат сами или во старечки домови? И грижата, дали општеството треба да, на пошироко да ја преземе за нив? Јас не знам, а овака, може би од оваа моја временска дистанца на моите години и на моето животно искуство, јас мислам дека ако имат прилики, старите треба да живеат во домот со децата. Ако не имат прилики, ако се сами или ако се толку тешко болни, да им треба една нега која што треба да биде од прилика 24 сати или 12 сати, тогаш би ги препорачала старечките домови. Иначе, морам да ви кажам, имав една пациентка, еден пример кој што вака драстично ми остане во моето сеќавање. Тоа беше пациентка која дојде да го земе картонот од кај мене и рече, јас ќе одам сега во пензионерски дом да ми го дадете картонот. Она навидум беше среќна. Сакаше да ме убеди и мене и неа дека се радува што ќе оди, затоа што веќе семејството се зголемило на синот и она не може да биде во куќата. Но јас од нејзините очи прочитав една длабока тага, една безнадеж, едно чувство на безвредност, што навистина го доживеав и мислам дека свесни сме за тоа колку нашите млади се ангажирани, колку живеат они во тешко време, но сепак, ако имат услови, мислам дека близкоста и љубовта што родителот ја добива од детето, незаменлива со ниједен лек, чак со ниједна инфузија, со ништо. Насмевката на детето, убавиот збор кон родителот, малку одвоеното време, многу значи за здравјето на нашиот стар човек. А секако кога зборуваме за староста, оно што е важно, рековте дека телото најчесто или органите почнуваат да стареат и да се забавуваат или откажуваат, и во таа насока од научен аспект, кој орган прв старее кај човекот? И кога? Прв орган старее мозокот. Се смета дека неговото старење почнува после 30-та година. Затоа и првите симптоми кои што ние ги чувствуваме, што доваѓаат, тоа ќе кажеме заборавив нешто, заборавив ова, тоа се првите симптоми на старењето. Секој орган различито стареа. Некои органи стареат, например, срцето околу 40-50 година, јетрата најкасно старее, таа околу 70-та година. Ако човекот предходно нормално не консумирал алкохол, не зимал некои дроги и така, дури до 70-та година. Значи, тоа е најдолговечиот орган, црниот дроб. Секој организам различито старее, а и секој орган различито старе. Да, имаме некого веќе на линија. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Како сте, господјо? Дали темата добро ви се допаѓа? Да. Повелете со прашање. Ви благодарам многу. Имам едно прашање до вас и до докторката. Повелете. Моментално користам гравиола како антиоксидан. Добро. И сакам докторката да ми кажи која е разликата. Мислам, разликата во хемискиот состав знам дека е едните, да речам, Г132, дека има други состојки, гравиолата има други состојки, меѓутоа, како оксидант, кое од двете е по-добро? Добро, благодарам. Затоа што користев Г132, меѓутоа, од аптеката ми препорачаја наводно гравиолата дека е појак, антиоксидант. А иначе го користам како превентива, не да имам некои проблеми.
во превентивни цели. Благодарам и уште едно прашање имаме доктор Ристовски, ќе одговорите на двете. Немаме големо искуство со овој повелете? Антиоксидант, но мислам дека вашот дека Г-132 е подобар антиоксидант од моето лично искуство. Да. Немам искуство по однос на антиоксидантот кој го користи пациентката, да. Не би можела конкретно да кажам. Благодарам за одговорот и прашањето и веднаш го вклучуваме второто јавување. Добар ден. Добар ден. Како сте и вие, господи, и повелете со прашање. Благодарам и вам. Прашувам, добро здравје, преце. Имам прашање до вашата гостинка. Јас сум малку пуна женска жена, меѓутоа имам таки хардија на срцето и ми препораша, ми препиша бипресон. И кој ќе одам, се заморувам, не можам просто да се качувам нагоре по скали. И онака се заморувам и се потам многу. А лупање на срце осеќам. И сакам да ми каже одошто и како може, како му е можно тоа. Колку години имам голем притисок. 160 со 100, 120 со 70. Се е така. Да. А колку години имате, колку години имате? Да. На која возраст? Имам 62 години, од 63-та сум почнала. Да. Да сте живи и здрави, добро здравје, господјо. Се најдобро. Не ви се многу годините, али веројатно се работи за срцева слабо, со оглед на еден притисок кој што го имате долго години. И лекот што ви е даден е добар лек, тоа е бета-блокатор, малце и успорува срцевата работа. Али тука треба да се видат и другите лекови. Ако сакате, ве повелите во мојата ординација, малце ке поразговараме, донесите ги вашите резултати. Јас со задоволство ке ве примам. Благодарам уште еднаш, господја, а јас уште еднаш да ве представам доктор Ристовска, сите оние кои што имаат и сакаат да прашаат, да ги советувате или едноставно доктор Ристовска да биде ваш матичен лекар, магистер кардиолог Маргарита Ристовска е специјалист по медицина на труд и воедно работи како семеен лекар во приватната здравствена установа Васковска Ристовска во Скопје. Господјата што праша или сакавте уште нешто да дополните? Не, сакав да дополнам на вашето прашање, да. На вашето прашање сакав да дополнам. Јас го кажав мојот став по однос на тоа каде треба како треба да бидат збринати старите во услови на прилика, али кога немате услови, старачките домови секогаш остануваат на располагање. Но ние, но старачките домови за кои што грижата за кои ќе има грижата ќе има државата. Јас можам да кажам дека она што здравството го дава на постарата популација, со оглед дека ние сме во многу во близок контакт со нашите болни, не задоволува. Поголема е потребата отколку да Ачката. Затоа сметам дека во областа на здравствената заштита треба да се направат повеќе работи. Прво сметам дека треба да се едуцираат кадри. Ние во Македонија немаме специјалист геронтолог. Значи, треба да се води сметка да се едуцират кадри кои што ќе бидат со високо образование, кадри кои што ќе бидат со средно образование, кои што ќе бидат едуцирани посебно за таа патологија на старите луѓе, за нивната рехабилитација, нивната нега. А треба да се отворат, сметам, и дневни болници, кои што треба да ги збринуваат нашите пациенти во периодот на викендите, на сабота, недела, некој празничен ден, тука да примат инекции, тука да примат инфузии, тука да се јават на лекар, да поразговараат со лекарот. Имам предлог исто така и во нашите здравствени, јавни здравствени установи, например во нашата болница, да се оделат оделенијата кои што ќе бидат за стари и кои што ќе бидат за млади. Со оглед на спецификата на патологијата на стариот човек, посебниот пристав во неговата нега и сите други работи, неговото здравје кое тражи кое тражи ноќно станување и посебно горемети нормалниот ток на болниот млад човек. Затоа сметам дека треба да се изолират посебен павилјон да има за возрастни луѓе, посебен за деца, да не се мешаат популациите. Имаме некого на линија повторно, извинувам што ве прекинувам, повелете, добар ден. Ало? Добар ден, господјо. Ало, ве слушаме. Да, добар ден. Добар ден, добро дојдовте во Фактор здравје. Со задоволство ве слушаме. Со задоволство ќе ја поздравам докторката. Толку многу ја познава, душата на старите луѓе, секој час. Значи, дали е психолог или што е по професија, важно вистина и низиниот глас е толку убав и мил да со неа да разговараш, мислам, ќе оздравее човек. Да. Просто човек да сака да остари со ваква, докторка би рекол. Со грижата. Ви благодарам многу. Имате ли прашање конкретно? Добро, се исклучи. На 70 годишна возраст. Добро. Ало? Да, ве слушаме. Ало?
на 70 годишна возраст, од своји 53 години, многу сум третирана со антибиотика. Mm-hmm. Од своји 53 години јас решив да ги оставам хемијата и тргнав алтернативно со многу препарати и чаеви. Mm-hmm. И може би мислам тука ми беше спасот. Од незнаење или како што, лекарите треба веле антибиотика да се прима. Е сега, последната анализа од ова за маснотиите... Ало, нешто не ве слушам, господја? Ало? Маснотиите, да, со маснотиите. Нешто има технички некој проблем, не слушам јас. Да. Би сакал само да ве, да, она што го кажа господјата, 70 години има, се грижи за своето здравје и она што како препорака би го надоврзале, но дали имате уште нешто предходно да кажете за грижата за старите лица и дневните болници? Би сакала да кажам за болниците, би сакала да кажам за пензионерските домови и старачките домови. Ние во Македонија имаме еден старачки дом, кој што во мал капацитет и не може да ги задоволи потребите. Мислам дека државава мора да размислува да се градат повеќе старачки домови кои што ќе бидат домови, ќе бидат достапни за постариот човек, за пензионерот кој што има просечна пензија, затоа што сите овие домови кои што никнуваат во последно време многу модерни убави, они веќе се само привилегија на богатите. Така да треба да се градат домови. Достапноста да биде многу блиска на пензионерите со нормални пензионерски плати. И сакам да кажам дека едукацијата на кадри мора да биде ориентирана да сите тие лекари што и тој кадар што ќе се едуцира да биде промотор на јавното здравство. Да не се ориентираме кон приватното здравство. Да, видите, конечно во јавното сите партиципираме или учествуваме, да, даваме сите свој учествуваме. Да. А и домовите пензионерски кои што постојат, значи многу пациенти ми се жалат. Многу им се лоши условите. Живеат во влага, не се редовно реновираат, не се кречат. Така да мислам дека на оваа популациона група мора малку да се завртиме и да размислиме многу и да се потрудиме, малку, многу да се потрудиме, затоа што староста е сигурна иднина на сите нас. Та толку брзо зачукува на вратата да човек просто кога е млад не може да верува, мисли дека тоа е нешто далечно, дека тоа него очекува. Да. Да го слушнеме и следното јавување. Повелете, добар ден. Добар ден. Повелете, господјо. Ја поздравувам докторката, многу е фина. Благодариме. А за длабока старост треба во младите години да се чуваме многу, да не работиме. Да. Јас откако го останав во пензија, здравијето ми се наруши тотално. Десната нога ми е отечена, сега не знам што е. Сепак, со срце за нешто пијам бипре со Скоприл, да ми го регулира. Многу низок притисок ми се појавува од моменти, чак и многу испод нормала. Ја не знам што да правам. Имате ли некое прашање? На одење. Да. Добро. Па тоа прашувам, што сум оштетена со здравјето во младите години, многу работа. Благодарам за прашањето. Сега малку нека ви помогне децата. Многу ви благодарам што споделивте за ваков случај, за ово искуство со пациентката, нејзиниот, мислам, разговор, ме асоцира да предложам за овие возрастни наши пациенти, што се во домашни услови, што немат можност да одат многу на лекар, немат ни прилика ни све. А мислам дека треба да се организират и специјални патронажни служби. Значи, сестри обучени за нега, за лекување, кои што ќе ги посетат домовите на старите лица. А ќе бидат во можност да им подела терапија што треба, макар за недела си има можности да се подели терапијата неделно, да им купат лекови ако треба, да им се најдат за одредено време. Таа служба треба да почне да функционира. Да. И она што го оставивме последно, не помалку вредно, туку највредното би рекол, или сулимирано во препораките или совети, како да ја доживееме длабоката старост и како да ја држиме на ниво. Што е она што покрена смевката, позитивната енергија што веќе ги споменавте, дружењето, социјалниот живот. Да. Секој од нас си го носи своето бреме, ама и секој од нас си го носи својот благослов да може да си го најде собствениот рај на земјата во постарите години, мислам.
Услови за тоа би рекла прво, тоа може да го направи една самосвесна особа, која што умее да ја усклади своите биолошки, која што живее во склад со времето и со биолошките можности на својот организам. Ако во тој склад го направи, тогаш има услови да има убав живот, она има овај вториот услов што би рекла за подлабока старост е начинот, здравиот начин на исхраната, физичката активност, дружењето, пријателството, развивање на некој хоби кој што ќе биде од значење, кој што ќе му причинува. Мора стариот човек да си најде некоја работа што него лично ќе му причинува задоволство, некој свој хоби што ќе го исполнува во слободното време. Важи ли она уште стар сум ја за тоа? Не важи. Стар си толку колку што мислиш дека си стар. Ако не мислиш, не си стар. Значи мобилни телефони, компјутери, користење технологии, тоа не се признава. Не се признава за тоа. Во староста многу е битно да можеме да имаме позитивна енергија и позитивни мисли и да даруваме повеќе љубов на нашите деца и на сите што се во нашата блиска околина. Али за рецепроцитет за тоа, ние можеме да користиме во тие години еден нов квалитет на љубов тако што ни се дава, а тоа е љубовта од нашите внуци, која што е голем енергетски извор за да можеме да ја доживееме староста поубаво, за да можеме да обстанеме, за да можеме да бидеме поздрави. Покрај тоа, треба да имаме, да го јачаме собствениот дух. Јачејќи ја силата и волјата на нашиот дух, ние полесно некои работи ќе можеме да ги надминеме во животот. Да разпушнеме, може ли уште едно тојавување кое што не чека? Да. Повелете? Добар ден. Се извинувам што не успеавте да не слушнете, но сепак последната реченица или совет уште остана ли уште нешто? Дека не е важно толку колку ќе се живее, битно е каков живот ќе се има во сите тие години. Тоа е многу битно. Ако остане уште нешто, јас имам уште да ве прашувам на соглед на времето, да. Едно сакам да кажам, кога младоста би знаела, кога младоста би знаела, а староста би умела, тоа би било најубавата комбинација за староста. Тогаш староста ќе биде многу поубава. Да, но сепак нема идеални работи. Да, нема идеални работи. Стремеше во младоста, како што рековте, да правиме добри работи или она што го правиме. Секогаш да имаме позитивна енергија, секое утро да се будиме со радост и со среќа да го дочекаме секое ново утро. Да имаме секогаш позитивна енергија и доволно радост во себе за да можеме да го почнеме новиот ден и животот. Човек кој секогаш треба да биде задоволен што го има. Секогаш треба да знаеш да се радуваш на тоа што го имаш. И во тие години се што е твое биде права среќа и да знаеш да уживаш во сите тие благодети, како и да го искористиш своето животно искуство што си го стекнал на животот, да умееш да направиш една умешност на живење. Оти животот е сепак една врста уметност. Да. Сепак вие сте одличен уметник, како животот е уметност, а јас се стремам тоа да бидам и драго ми е што од вас денеска научив нови техники од оваа уметност. Благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас. Доктор Маргарита Ристовска денеска беше гостинка во Фактор здравје. Благодарам за вашите јавувања и внимание со кое што не следевте и она што денеска ви го објаснивме сигурно ќе допре до вас за да имате здрава пред се старост длабока и она што како последно не помалку вредно уште еднаш ќе го споменаме Г132, најсилниот антиоксиданс кој што покрај сите овие совети и тоа како ќе ви овозможи да имате здрав, квалитетен и долг живот. Благодарам уште еднаш и поздрав до следната емисија на Фактор здравје.